Студиото на Универзитетска телевизија е полно со Еразмус студенти, односно студенти од Универзитетот Гоце Делчев, кои што имале Еразмус искуство. Ние редовно преку Универзитетска телевизија, радио или Facebook профилот на Универзитетското радио, ви ги пренесуваме искуството кои што овие Еразмус студенти ги имаат, односно ги донесуваат од земите каде што поминуваат на Еразмус размена. Тоа е едно одлично искуство и ние токму таа причина сакаме да го споделиме со нашите слушатели, гледачи, со нашата публика и со останатите студенти, се со цел да ги мотивираме и останатите да станат дел од Еразмус, односно да се пријават на ова Еразмус искуство. Неодамна е објавен конкурсот, кој што се уште е во тек, ќе позборувам и за тоа. Денеска заедно со мене, овде во студиото на Универзитетската телевизија, а и за фановите на нашиот Facebook фан страничка на Facebook, ги имаме Златка Митревска, Симона Коцева, Деспина Ристова и Бојан Десполов. Дечки, добре дојдовте во студиото на Универзитетската телевизија. Добре дојдовте. Ке зборуваме со сите вас по нешто за вашите искуства. Се договоривме со Златка дека ќе започнеме со што е она што ја прави разликата и сличноста помеѓу местото каде што ти беше и престојуваше и Универзитетот Гоце Делчев, затоа што и тука си нели студент. Да, значи јас бев на Еразмус на Лјубљанскиот универзитет во Лјубљана во Словенија. Можам да кажам дека е едно прекрасно искуство, значи презадоволна сум од универзитетот како и од факултетот. Јас конкретно бев студент на електротехничкиот факултет, меѓутоа присуствував и имав два предмети на факултетот за информатика. Значи, бев на два факултети истовремено, со што можам да кажам дека навистина сум презадоволна од универзитетот, значи имаат многу пракса за секој предмет, значи имаат прекрасни лаборатории опремени со најразлични значи компјутери, роботи и слично, во зависност од тоа за кое се учи предметот, така да можам да кажам дека разликата помеѓу нашиот универзитет и универзитетот во Лјубљана е тоа што навистина многу обрнуваат време на практичниот дел од наставата и на она соочување со проблемите во пракса. Значи, тоа е една голема предност и мислам дека и нашиот универзитет како еве конкретно за мојот факултет за информатика, дека треба малку повеќе да обрне значи време на практичниот дел и на соочување со предметот и со она што се учи во практичен. Лесно ли се снајдете таму? Тоа е нова средина. Како те примаат останатите студенти, професорите, комуникацијата? Значи, имав одлична работа со професорите. Навистина, ни излегуваа во пресред за било што и да ни треба. Конкретно, значи, на двата факултети каде што ги слушав предметите, ме третира исто како и словенските студенти, така да значи бев во група со нив, заедно работевме, на крајот кога дојде време за полагање на испит исто има обзир дека сепак доваѓаме од друга држава, дека нивните програми и нашите колку толку значи се исти, меѓутоа не можеме да го следиме она нивно учење, бидејќи тие се таму, веќе трета, четврта година, а ние доваѓаме на еден семестар, меѓутоа навистина имав одлично искуство и секој од професорите ми излезе во пресред како за полагањето, значи за јазикот, полагав на англиски, меѓутоа дека Словенија како блиска земја на Македонија, можеше, некој ми дозволува и да комуницираме на српско-хрватски јазик, така да одлично се снајдов и немам замерки во однос на образовниот дел. Комуникацијата е на англиски? Да, на англиски. Симона, ти на медицински факултет? На кој факултет? Јас сум студент на факултет за медицински науки, смер обшта медицина. Бев на Еразмус во Пловдив и можам да кажам дека Еразмус плюс програмата за мене представуваше предизвик да се тестирам самата себе и да започнам едно ново искуство. Во однос на факултетот, можам да се пофалам дека стекнав големо практично искуство за време на мојот престој таму. И освен што имавме практична настава, односно практични вежби во клиничкиот центар на Медицинскиот универзитет во Пловдив, исто така имавме и дел од вежбите ни се одвива во Институтот за судска медицина и голем дел од вежбите ги одражувавме во симулационен центар, исто така во склоп на Медицински универзитет. Овој симулационен центар содржи голем број на фантоми,
на кој што ние студентите со помош на стетоскоп требаше да погодиме дали станува збор за пулмонално заболување или некое кардиолошко заболување, навистина беше доста интерактивно и интересно. Како се одвиваше? Претпоставам дека има разлика во праксата таму и тука. Па да, во однос себе на овој дел можам да кажам дека многу интересно беше со симулациониот центар и сметам дека исто така на овој факултет треба некои такви мерки да се преземат во однос на практичната настава. Деспина, ти на кој факултет беше на Еразмус? Исто така и аз бе всеку Еразмус студент и горно можам да го кажам тоа затоа што предизвика едно огромно искуство односно во мојот понатамошен живот и секако образование. Студирав на Универзитетот за наука и технологија во Краков, во Република Полска, во мојот шести семестр, фактички трета година. И можам да кажам дека сите студенти кои што сакаат да се вклучат во Еразмус програмата токму на тој универзитет, им препорачувам да бидат дел од таа. Како оди процесот на апликација? Директно од вас можеме препоставам да дознаеме многу повеќе како оди процесот на апликација, затоа што голем дел од студентите мислат дека тоа е некој сложен, тежок процес, може би затоа не се пријавува. Така, значи апликацијата не е ништо сложено, ниту пак тешко, значи секој студент кој што има завршено најмалку прва година може да биде Еразмус плюс студент. Потребно е да напише CV, да има мотивационно писмо, секако уверение за положени испити, добро познавање на англискиот јазик, со што ќе има некој одреден сертификат за да го приложи во апликацијата, и секако препорака од два универзитетски професори или асистенти, кој понатаму ќе ги приложи во апликацијата и во зависност од неговите квалификации ќе биде одобрен и одбран за да изведува Еразмус настава. Кој беше твојот најголем страв пред да аплицираш и кој што подоста се испостави дека не е потребно веќе? Како секој студент кој што оди на нешто непознато, не ми беше јасно сушност во која средина ќе се впуштам, затоа што повеќето од мои колеги кои што замина на Еразмус претходно беа во групи, дали по двајца, по тројца, јас отидов целосно сама. И не го реализирав тоа се до денот додека не се разделив со моите на аеродром, каде што веќе патот во наредните 6 месеци требаш да го трасирам потполно сама. Стравови секако имаше, значи таа несигурност како ќе се снајдам, јазик, дали ќе ме прифанат во средината, меѓутоа се до тоа беа залудни секако стравови кои што ги има секој студент пред да се вклучи во еден и да направи еден таков чекор. Кога стигнав во Краков, ме пречека мојот ментор, затоа што ни беа доделени на секој Еразмус студент, беа доделени Еразмус Бади, тоа е Еразмус другарче, кој што ќе те спроведе понатаму во процесот на студирање, на смешта и така натаму, додека да се вклопиш првата недела. Исто така имаш и добро организирана Еразмус мрежа, ESN Student Network, која што ни помогна на сите Еразмус студенти, кои што беме 200 Еразмус студенти во Краков, да се вклучиме во сите активности во самиот град и да учествуваме на сите активности кои што се организира за подобро запознавање на градот, на универзитетот, на кампусот. Предпоставам дека покрај учење имаш и социјален живот. Секако тоа пред се, затоа што пред се знаеме дека Еразмус, освен подобро образование, односно проширување на видиците кон нашата кариера, секако ни дозволува и да искусиме еден поинаков живот надвор од нашата комфорна зона, всушност една подобра и повеќе комфорна зона, би рекла јас. Бојан, исто така Еразмус студент, овде студираш информатика, каде замина на Еразмус? Јас исто така престојав на АГХ Универзитетот за наука и технологија во Краков, Полска, бев там во петиот семестр, во трета година. Зошто се одлучи да го избереш Краков, Полска? Се одлучи бидејќи ова е еден од попознатите универзитети со високо реноме за информатички науки. Имавме можност да учиме од професори со високо реноме и со големо искуство, кои доаѓаат од повеќе држави, кои се залагаат да го пренесат тоа знаење на студентите. Ми спомена пред да започнеме разговорот за практичниот дел од наставата, дека тоа е тоа што те импресионирало, да речем. Што е оно што се разликува? Овој универзитет поселува голема инфраструктура и ресурси за оваа област. Значи, имавме можност, таму пристапот е повеќе насочен кон практичната работа, значи имавме можност да работиме на различни проекти, како 3D игри, анимации, симулации и слично. Професорите одвоја голем дел од нивното време да не насочуваат и да не надгледуваат во нашата работа, за да постигнеме поголем резултат.
Така, им го препорачувате ли Еразмус на другите студенти? Да, дефинитивно. Значи сите оние студенти кои не се охрабриле до сега да аплицираат на Еразмус програмата, да го направат тоа, бидејќи едно навистина незаборавно искуство. Значи, како што споменавме, од образовен дел, значи... Да ги споменаме и забавите, не секако, значи покрај образовниот дел, значи ќе запознаат пријатели од навистина од многу различни држави, ќе се дружат, ќе запознаат значи нови луѓе, така да топло им го препорачувам ова искуство, бидејќи значи се аплицира од втора година, имаат доволно време доколку не се одлучиле во втора, значи трета и четврта година навистина да се придружат на овој клуб на студенти кои имаме одлични искуства од нашите... Пристапуваат ли сега студенти актуелни науки да кои што се интересираат? Да, значи пријатели кои се уште не се одлучили или пак кои имаат некои прашања, ни се обраќаат нас, значи не прашуваат за аплицирањето, за делот од студирањето таму, дали е тешко полагањето на предметите и слично. Меѓутоа добиваат значи позитивен одговор од нас да го сторат тоа колку што можат побрзо. И благодарам за разговорот. Благодарам.